Јас како родена Битолченка, која живее и работи во Битола веќе полуг временски период од 30 години, ги увидов и свесна сум за проблемите на граѓаните и свесна сум дека се повторуваат едните исти луѓе, едните исти ликови во политиката и затоа одлучив да се кандидирам за советник во Општина Битола. Кои се најчестите проблеми со кои што се соочуваат граѓаните? Ги спомнавте вие. Што е она што треба да се промени според вас? Според нас и партијата Единствена Македонија, гледаме дека народот во Битола се соочува со голема невработеност пред се. Потоа со комуналната инфраструктура, која еве на некој начин се градат габарити во обштествениот простор. Единствена Македонија смета дека се што треба да се направи во државава, треба да почне оддолу, а тоа е буништето во кое во субстандард не живеат граѓаните. Ние не можеме да го видиме оно што не убедуваат властите, дека македонците живеат во европска држава и европски систем. Тука е невработеноста, да речеме стоп за досегашната практика на трошење на пари на општината за популистички непрофитабилни трошења. Истовремено нашите советници ќе се залагаат за поширок локален економски развој врз пазарните принципи во смисла на промовирање на стопанската и комуналната структура, природните ресурси и расположлива работна сила, со што нашата општина ќе даде импулс за влез на нови предпријатија како да им помага во развој на ново отворените фирми. За три дена ни почнува изборниот молк. Како ја водите кампањата? Дали повеќе сосредба со граѓаните или пак повеќе ве има на социјалните мрежи? Нашата програма ја водим и на социјалните мрежи и во средба со граѓаните, секако. По градовите каде што имаме кандидати на советници на Единствена Македонија. Кои се проблемите кои што ви ги укажуваат граѓаните? Па, на прво место е невработеноста како глобален проблем кој мора да се реши на општинско ниво, затоа што е проблем и во државата. Доколку не се реши на општинско ниво, ќе биде проблем општо и за државата. Затоа советниците на кои ќе бидат од Единствена Македонија работат на тоа да престане и да се каже стоп на непопулистичкото трошење на пари на буџетот на општина Битола. Која е вашата порака еве до граѓаните? Ги повикувам граѓаните заеднички да го најдем излезот од тунелот во кој со години се наоѓаме. Мудроста е кај нив, а нашата улога како Единствена Македонија е да ги слушнеме, проучиме и обсислиме и обидеме да ги реализираме барањата и идеите на граѓаните.